До максимум 20.000 денари, Општина Василево ќе ги субвенционира граѓаните кои ќе аплицираат за набавка и монтажа на инвертер клими во своите домови. Главната цел на овој проект е заштита на животната средина и намалување на емисијата на штетни гасови кои се ослободуваат со користење на други извори на загревање, односно со користење на дрва, јаглен, нафта, кои при согорувањето во атмосферата испуштаат штетни гасови. Со право на субвенционирање на трошоците за набавка и монтирање на високоефикасни инвертер клими можат да се стекнат носителите на домаќинствата кои живеат единствено само на територија на општина Василево, кои за затоплување на стамбениот простор во кој живеат користат тврди фосилни горива. Овие деновиве ќе биде објавен и јавниот повик, каде граѓаните ќе може да аплицираат за користење на средства од програмата за животна средина. Средствата ќе бидат 20.000 денари за набавен инвертер клима уред. Во јавниот повик подетално ќе бидат објавени и условите под кои ќе може да аплицираат граѓаните. Повторно ќе кажам, идејата е заштита на животната средина со субвенционирањето на клима уредите. Се надевам дека и со тоа ќе допринесеме во оваа област. Вкупните средства планирани за субвенциите изнесуваат 800.000 денари и истите се планирани од буџетот на Општина Василево за 2022 година, додека едно домаќинство може да добие и искористи субвенции на максимум бруто износ од 20.000 денари, во кој износ влегуваат трошоците за набавка и монтажа и данок на личен доход. Андонов информира дека со јавниот повик, кој треба да биде објавен деновиве, ќе биде детално објаснето и целата постапка и неопходните документи на граѓаните за субвенционирање на климите.